Нашето барање е ова фабрика да почне да користи поеколошки енергенс, на пример да се префрли на користење метан. Оваа фабрика е лоцирана во централно градско подрачје, во близина има две училишта, има градинка, има зграда во која живеат стотици луѓе и цел град е афектиран од загадувањето. Исто така, загадувањето влијае и на околните села, кај што почвите се загадуваат, има загадување на водите и на крај сите ние јадеме таа храна и на крај тоа ќе влијае негативно на здравјето на сите луѓе и се надеваме дека ќе добиеме поддршка и од локалната самоуправа, од градоначалникот и дека тие ќе излезат со свој став и дека ќе успеат да преговараат со, дека ќе се потрудат да преговараат со фабриката Paper Mill.